Се уште неизвестна судбината на новата болница во Штип. За сега нема ништо од најавата дека овој месец ќе биде распишан нов тендер за изградба на објектот што се гради речиси 8 години. Предходниот министер за здравство Фатмир Меџити ветуваше дека во февруари работите конечно ќе тргнат од мртва точка. За денеска од кабинетот на новиот министер Илир Демири да информираат накратко дека во најбрзо време ќе излезат со став во однос на болниците во Штип и Кичево. И додека се чека дали ќе се распише или не тендер за доизградба, граѓаните скептични. Не веруваат дека ќе дојде денот кога Штип и источниот регион ќе добијат нова и модерна болница. Споменик ли горе? Кој знае? Зошто? Абе, додека имаме овакви влади, кога ќе имаме? Па, да, празни ветување, са па ќе видиме шо ќе биде. Никој пат. Јас сум 20 метра нема, туку до таму живеам. Жив човек нема. Политичарите може да ви кажат, додека не се спојат ВМРО и СДСМ, ништо нема да тргне у Македонија. Треба да се изграде. За секого тоа е убаво. Мислите ли дека конечно еве ќе добиеме нова болница? Ја мислам дека конечно треба да добиеме. Новата болница во Штип почна да се гради во март 2016-тата и требаше да биде готова за 2 години. Но со смената на власта се смени и роковите. Додека министер беше Венко Филипче, рокот се пролонгира и истата требаше да биде готова до септември 2019-тата. За потоа неколку години подоцна, предпоследниот министер Меџити да даде нов датум, а тоа 2026-та. До сега изградено само 40% од планираното.